Интернационален интерес за прилог на ТВ Стар. Сторијата за младиот Кочанец, кој пред два дена во тешка душевна состојба си го пресече пенисот, е превземен од британски и австралиски портали. Од денес Кочанецот е главна вест во најмалку 10 британски медиуми, под наслов „Маж си го пресече пенисот откако девојката му рекла дека не е добар во кревет“. Веста на ТВ Стар најнапред ја презема порталот Метро. City People News, Updating, Teta Foodroid и Nigeria Tell се само дел од порталите во Британија и Австралија каде веста се појави. Во дел од порталите, веста која во светот стигна од македонскиот исток беше ставена со назнака „Мора да прочитате“. Прилогот за несреќната и болна одлука за самоповредување на 22-годишниот Кочанец, ТВ Стар ја објави пред два дена, откако момчето се одлучило на ова како резултат на депримираност. Веднаш потоа таа беше превземена од речиси сите македонски портали и достигна читаност од над 200.000 пати. Инаку, во однос на идентитетот, британските, а по нив и македонските медиуми се заведени. Не станува збор за Оливер Илич, туку за Ѓорги Б од Кочани.